Денеска, значи, донесовне еден многу интересен предлог во Собранието на Република Македонија. Предлог кој сметаме дека е историски за луѓето што живеат на територија на Република Македонија, за илјадиците, стотиците илјади загрозени луѓе од извршни одлуки кои не можат да преживеат ден за ден. Луѓе кои не можат да го врзат секојдневието со минимални средства за живот, токму поради исплаќање на виртуелни долгови кон извршители. Значи, се работи за закон, односно предлог закон, кој ние го предаваме на претениците денеска во Собранието на Република Македонија, во архивот, во архивата, во кој закон ние предлагаме отпис на сите долгови кон физичките, односно кон, за физичките лица од 31 декември 2014 година наназад. Значи, се работи за отпис на долгови кон комуналните предпријатели, комуналните услуги. Значи, се работи за долгови поврзани со електрична енергија, со грејење, топлинска енергија, со телефонија и со телефонија, тука спаѓаат и вода, значи водовод, за одржување на становите и куќите, значи долгови поврзани со предпријатијата кои или АДЕ или приватните фирми кои се грижат за чистотата. Со што? На овој начин би го олеснале буџетот на граѓаните, би го забрзале платниот промет во Република Македонија, би тие луѓе, значи на кои би им било отпишано тоа за кое дури не се ни сеќава дека се должни, кои не можеле да го исполнат, јас сум сигурна дека 90% од физичките лица немале можност да го исполнат, да ја исполнат обврската на редовно плаќање. Значи, се да го милале долговите, се зголемиле долговите, така да во овој момент тие плаќаат виртуелни или би плаќале виртуелни долгови. Ако ова се реализира, се надеваме на разбирање од страна на претениците, дека ова ќе се реализира под итно, значи дури и во овој септември, луѓето би можеле да размислуваат и за редовно плаќање кон овие доверители. Во секој случај, ова е историски закон и се надевам дека претениците ќе бидат кооперативни, дека ќе соработуваат со нас и дека ќе го решиме овој проблем еднаш за секогаш. Ана Глигорова, човек од надпрофитот, инако представници од НОПА Саран има овде исто Сдруженијето, Конфедерација на независни синдикати на Република Македонија Маријан Ристевски и Гласен текстилец од Штип. Значи, во минатото се покаже дека овај закон е еден од најнеправичните и дека не положи. Ова е, значи, неуспешен проект и мора да запре овдека. Ова е последен апел од граѓаните до претениците и до владата на Република Македонија да не сватат сериозно и да излезат во пресрет на овој закон. Зашто овај грабеж што се врши врз народот наназад неколку години, верувајте, веќе е неиздржливо. И луѓето не можат никако веќе да ги прекранат своите семејства. Затоа апелираме до претениците и до владата, ако треба, да сватат сериозно овој закон и да излезат во пресрет на нашите барања. Овај грабеж, историски грабеж. Значи, не може во држава да кажеме дека има социјална држава, а да нема социјална правда. Застарување во државата нема на вакви предмети. Тоа е абсурд, верувајте. Правото и застарувањето се исто. Значи, застарувањето е постаро од правото. Кај нас само овдека не важи тоа. Ние се надеваме дека ќе има социјална правда, дека ќе постои овој закон, дека ќе го прифатат и дека уставот не е мртов во Македонија. Што ќе преземете вие ако не се придадете? Значи, кажавме, и ние сме во непосредни нонстоп контакти со луѓето. За 1 мај видовте имавме протест. Веќе не знам, луѓето се прекрајат трпение. Доколку ова не биде сватено сериозно наша страна, ќе бидете известени за нашите активности. Се бара претениците, има веќе една јавна расправа по предлог закон. Колку се разликува вашиот сега предлог закон од тој, до каде е поставката? Видете, за разлика од тој закон, овој закон многу се разликува. Ние бевме присутни на комисијата за финансирање и буџет на Република Македонија и укажавме уште таму дека не се согласуваме со тој закон. Тој закон е овозможува тотален грабеж, значи нешто бара да се плати што апсолутно тврдиме дека не треба се плати. Ние бараме, народно кажано, тие сметки да се фрлат во корпа. А пратениците што го понудија тој закон, нема никаква правда во тоа и затоа ние се надеваме, дали, еве, јавно им кажуваме, дали сакаат тој закон, бидејќи е веќе во собранинска процедура, не е, како гледаме, најверојатно ги сватија сериозно нашите забелешки, не е поминато во второ читање, нека земат
членови од овој закон, нека го имплементираат сакат во тој закон, сакат во овој закон и нека конечно донесат да се исправи оваа неправда, да не се повторувам што е направена врз граѓаните на Република Македонија.